Затоа што виолончелото е инструмент кој што е најблиску до човечкиот глас. Ти можеш да свириш Васка Илиева, Металика и Бетовен. Леле, стварно. Да, бе, да, све можеш да свириш. Виолончелото е универзален инструмент. Тешка ти е работата. Леле, црна кошула, откопчано малце ракавот, тебе апокалиптика вода ти носи, бе, човек. Уште еднаш слајд. Жива вода? Е, ајде, не. Има една црква пред академија. Глас у мене ми вика: „Влези“, ама многу јасно ми го кажува, така го слушам перфектно. Плачење истура од мене. Од нигде никаде. Од нигде и никаде. Господ, нели, ги дава најтешките битки и борби на најсилните војници. Војници. Не ти дава ништо што не можеш да го поминеш. Човек кој што јас секој ден пуштам едно исто видео, го гледам у задни 5 години, ме носи до таму и он ден пред тоа да се деси, умира, разбираш. Треба да свирам у 5:30. Јас сум последен. Ја го затварам натпреварот. North Macedonia or Macedonia? Please, викам, Престанете Македонија. Со глупости, да. Thank you, Тидо, dank, dank, Македонија. И ми ѕвони на Вибер некој хрватски број, кревам. Вика: „Антонио, се откажаа тројца, свириш за 20 минути.“ Ја искачам на сцена, да знаеш дека и ако не свириш, веќе си направил историја, зашто си првиот македонец. 4 месеци сум свирел у некоја измислена сала у Штип со електрично пијано и искачам у Ватрослав Лисински, концертен ројал, гранд пијано позади мене. Јас сум вака, кај сум дошол, бе, брат? NBA. Што е ова? И ги гледам овие од комисија. И викам, види го. Еј, овој бе Овој вистински бил, бе. Постои. Почнувам да свирам.